Продолжуваме со отворената програма, почитувани гледачи. Добар ден и од мен, а во овој дел зборуваме за женското здравје, односно најчестите гинеколошки проблеми, како навреме да се откријат, да се дијагностицираат и навреме и соодветно да се третираат и да се лекуваат. На оваа тема денеска во овој дел од отворената програма зборуваме и разговараме со доктор Бобан Сарчовски, специјалист гинеколог акушер од клиничката болница Џибадем Систина. Добар ден и добре ни дојдовте. Добар ден, поздрав до гледачите на канал 5 телевизија. Ќе споменеме многу работи и веројатно повеќе состојби за кои може би жените никогаш не се ни свесни или пак едноставно кријат и не сакаат да зборуваат за сето тоа, а сепак се проблем кој што ќе го наруши и го нарушува и нивното секојдневие, а сепак има третман и лекување на истите. Најчесто кога ќе се спомене гинеколог, кога треба да се оди на гинеколошки преглед, помислуваме на правењето на ПАП тестот, редовните прегледи кои што се потребни, карциномот на грлото на матката кој што најмногу не плаши, или пак периодот на менопауза како полесно и по-безболно да се помине. Така. Ама ова се само оние веројатно најчестите кои ние самите ги спомнуваме. Така е. Меѓутоа има и други состојби во гинекологијата кои што, нели, пациентите многу подоцна, потешко или едноставно го пролонгираат признавањето на проблемот. Со самото тоа доаѓаат подоцна на преглед, подоцна се дијагностицира таа состојба. И нормално третманот кај нив е подолготраен и поагресивен, да кажем. Тука најчесто би ги спомнал, значи, состојбите како стрес, уринарната инконтиненција. Тој е проблем кој што, нели, има клинички симптоми, меѓутоа другата страна на тој проблем е психичкиот и социјалниот ефект кој што ја предизвикува таа состојба. Понатаму, синдромот на вагинална релаксација, вагиналната сувост или атрофија, сето тоа се состојби кои што, нели, не се живото загрозувачки, меѓутоа на одреден начин влијаат на квалитетот на животот на пациентките. Така, и за сите овие состојби кои што ги споменавте, ќе ставиме посебен акцент и на оваа гинеколошка инконтиненција или неможноста за задржување на урината. Жените како да не сакаат да зборуваат, како да се срамат од сето тоа, прво го кријат како проблем, па се мислат или пак се двоумат дали да одат на гинеколог и да кажат дека имаат каков било проблем од тој тип. Така. Се уште ли е присутно, го забележувате ли во праксата сето тоа? За жал, сето тоа што го напоменавте е вистина и така е. Пациентите многу тешко едноставно прво себе си признаваат, понатаму на најблиските или пак на околината многу ретко се обидуваат да им објаснат за каков тип на проблем станува збор. Со самото тоа се затвораат во сами себе. Значи, тука е присутен тој психолошки момент дека нивниот социјален живот се менува затоа што стрес инконтиненцијата е состојба која што, нели, е неможно за задржување на урината при смеење, кашлање, значи при одреден напор, а тоа секаде може да им се случи, нели. Со самото тоа некако го предвидуваат своето живење, битисување, да планираат кога ќе отидат на некој настан, колку ќе се задржат, дали таму ќе има некаде каде што можеби ќе можат да си помогнат самите себе си доколку дојде до неволно испуштање на урината. И сето тоа ги ограничува некако во нивниот социјален живот. Или можеби и воопшто нема да ќе одлучат и воопшто и да не одат на некој. Со текот на времето како ќе се продлабочува таа состојба, дури и ќе се затворат во самите себе си, и тука, нели, доаѓа до онај феномен, психолошки момент кај што се они на некој начин отфрлени од општеството. Тоа многу тешко им паѓа нормално на секој човек кога, нели, не може кога сака, каде сака да отиде да се дружи и така натаму. И тогаш нивната психичка состојба се менува, а со самото тоа и, нели, запаѓаме во една состојба на, не дај Боже, депресија или потешки психолошки состојби. А сепак е нешто што со соодветен третман и лекување така може да се надмине ваквата состојба. Поместена е границата кај речиси сите здравствени проблеми кои што се јавуваат и кај мажите и кај жените. Дали и кај гинеколошките проблеми веќе се поместува границата кој некој од овие состојби сме велеле можеби на по кај повозрасните жени се јавуваат сега и на средна возраст или пак и по помладите. Да не ги споменувам веќе тие преканцерогени состојби. Таа граница е страшно поместена, за жал, кај помладите пациентки, кон помладите години.
Меѓутоа и овие состојби со предвремената менопауза кај млади пациентки се доведува до потенцирање на сите овие состојби. Вагиналната сувост, понатаму стрес инконтиненцијата на млади години, она што порано сме го барале и сме го очекувале кај пациентки над 55-60 години, сега тоа се пациентки за жал и испод 40. Таа граница е многу спуштена. Меѓутоа, сепак, медицината оди напред, се изноѓаат нови начини, нови третмани, нови методи да им се помогне, знели, за да тие пациентки нормално си го живеат своја живот. Иако ги имаат овие, не можам да кажам, болести, ова се состојби во гинекологијата, меѓутоа, сепак влијаат на психичкиот предси и социјалниот живот на пациентите. Така, кај стрес инконтиненцијата, ова се начините на манифестирање, како што рековте, неможноста за задржување на урината, во која било и каква било ситуација или пак состојба. Прво нешто го забележува самата жена тоа, така? И би требало на време, така да не чека да поминува доста време, да се обрати на гинеколог. Напоменав дека оној момент кога жената ќе признае самата себе си дека има проблем, најдобро е веднаш да се јави. Да не чека, да не е тоа случајно, па може би ќе помине, па тоа е состојба на стината, не на стината. Без разлика, има начин тоа да се диагностицира рано и за среќа велам сега има современи начини и методи за решавање на тоа уште во раниот период. Доколку се јави подоцна, нормално третманот веќе е по-комплексен и не така едноставно може да се реши тоа. Некогаш и со оперативен третман, дури за жал, не можеме да помогнеме кај сите пациенти. Така, секогаш индивидуално е така и во зависност од тоа колку порано или пак подоцна. Има, да. Има многу фактори кои што влијаат на состојбата кај одредена пациентка. Секоја пациентка е индивидуа и симптомите, и третманот, и приодот кон решавање на тој проблем е индивидуален, абсолютно. Така, и во поглед на она како прва фаза или втора фаза, тоа би значило така во кога и не е толку страшна ситуацијата или состојбата на почетокот, така како поминува времето се влушува. Така е. Доколку се јават порано на преглед, доколку се диагностицира сето тоа на време, тогаш третманот може да биде и конзервативен, значи да не биде секогаш оперативен. Сега во поново време нели имаме и ласер техники. Сето тоа е со цел да со помалку инвазивен третман се постигне поголем ефект кај пациентките. Така да, за ласерскиот третман и примената, да. Оперативниот начин на решавање е последното како скалило. Последно. Така, да не ги скокаме оние кои ни се понудени као опција за да може да се помогне на таа состојба на пациент. Така, да. Ке зборуваме и конкретно и за примената на ласерот во гинекологијата на овој и ваков начин на третман. Само да се поврземе со делот во студиото каде што ни е публиката. Двете госпоги, тоа се Милена и Билјана. Добар ден и ве поздравувам и вас. И еве, не слушате внимателно, го слушате доктор Бобан за сето она што досега ни го кажува. Имате ли прашање конкретно или пак да споделите некое ваше лично искуство заедно со нас. Јас би го замолила докторот нешто повеќе за климаксот. Дали треба да се биде под контрола таа нормална појава, мислам, кај секоја жена? И дали може тука нешто да се помогне, затоа што некогаш, мислам, повеќето ние жени сме препуштени дека тоа е нормално, дека ќе помине, а трае многу години. Менопаузата или климаксот, народски кажано, значи е составен дел од животната доба на секоја жена. Меѓутоа, не треба да бидете препуштени апсолутно сами на себе. Тоа се симптомите на менопаузата, значи врутини, топли, ладни бранови, промена расположение, депресија и така натаму. Меѓутоа, има начин како тоа да се реши. Денес на пазарот има голем број на препарати од природно потекло, понатаму фармацевски производи кои што се хормон заместителна терапија да помогнат во облажување на тие симптоми. И тука природот е многу индивидуален, се взимаат во предвид многу фактори, посебно при препишување на хормонската терапија, затоа што знаете дека таа е, нели,
мач со две оштрици, нек секаде кај сите пациентки можеме да препишеме хормонска терапија. Во зависност од незината состојба, незината здравје, општо здравје, состојба на бубрези, на црн дроб, се става на кантар, се вагаат проблемите на пациентката и нус ефектите од хормонската терапија. И во тој сегмент треба да се одреди што е најдобро за пациентката, а симптоматската терапија е секогаш на располагање, дали тоа се главоболки, понатаму, доколку има психички проблеми, се ординира со одветна терапија. Меѓутоа, пристапот кај сите е многу индивидуален и многу зависи од општата состојба на пациентката. И треба, нели, жената да биде внимателна во тој поглед? Не е воопшто едноставно така периодот на менопауза. Секоја различно го поминува. Треба пред време ли да помислуваме и да мислиме на тоа за да преземеме? Да бидам искрен, не само жената треба да внимава, него целата околина. Так. Брачниот партнер, фамилијата и така натаму, тоа е состојба која што е поинаква, затоа што се згаснува функцијата на јајниците, хормоните кои што се лачат и кои што ја одржуваат во еден хормонски баланс пациентката, жената, се менува целокупната состојба и треба заеднички да се помогне да се преброди тој период. Некогаш е тоа многу кратко, некогаш е асимптоматски, некогаш трае долго, за жал. Меѓутоа, не треба да бидете оставени сами на себе и да тоа е така и така треба да биде. Така, да има начин да се помогне. Така, да. Господја Милена, да слушнеме прашање и од вас. Да, јас сакав да му поставам прашање на докторот. Ние како повозрасни особи, на колку време треба да правиме мамографија на дојки? Мамографијата на дојки генерално се прави на 2 години, почнувајќи многу порано сега од 40-та година веќе на живењето. Меѓутоа, над 35-та година е добро да се посети гинеколог или радиолог или секој нешто се занимава со проблематиката на дојката. Еден ултразвучен преглед на дојка ќе селектира со одветни пациентки кои што се и под 40-та година кандидати за мамографија. Доколку е се во ред, тогаш мамографијата од прилика на 2 до 3 години е сосема доволна за навреме да се открие некоја промена на самата дојка. Така, да. За брзо време ќе вклучиме и дел од нашите гледачи. Еве во овие моменти ве поканувам и ве повикувам. Можете слободно да се јавите за да прашате и да поставите прашање. Се разбира да го добиете советот и препораката од доктор Бобан Сарчовски. Ги споменавме некои од овие состојби кои што нели за кои многу помалку зборуваме, за кои многу помалку може би знаеме, а сепак се присутни, треба да им посветиме внимание, да не ги занемаруваме. Стрес, инконтиненцијата, откако веќе ќе се постави дијагнозата, така, откако ќе се направат сите необходни проверки или испитувања. Така. Следно нешто е така да се одбере вистинскиот начин на терапијата и лекувањето и да и се помогне на жената полесно да излезе од ова. Так, неколку пати напоменав дека раното јавување на гинеколошки преглед и раното поставување на дијагнозата во првата фаза, значи има неколку стадиуми на таа стрес инконтиненција, прв, втори, трет. Доколку се дијагностицира во првиот или вториот стадиум, некогаш започнуваме со конзервативна терапија, конзервативен третман. Меѓутоа, во поново време, ласер терапијата во третманот на стрес инконтиненцијата зема се поголем замов. Ласерската терапија представува, значи, метод кој што е неинвазивен, нема нож, нема крв, нема скалпел, значи нема болничко лекување. Тој е амбулантски третман кој што трае 30 минути и со кој последните студии укажуваат на значително зголемен процент на случаи кои што со овој начин на третман ги доведуваме во еден нормален живот, значи таа стрес инконтиненција доколку била градус 2, можеме да ја спуштиме на градус 1 или пак воопшто да ја снема. Така, и повторно индивидуално е кај секоја жена или секоја пациентка дали со еден третман, неколку третмани, дали ќе треба да се повтори нешто, дали нешто дополнително треба да се преземе? Начелно секој ласерски третман е индивидуален, меѓутоа најчесто треба 2 до 3 третмани.
пациентките, велам, доаѓаат на гинеколошки преглед, се завршува еден третман, после 30 дена тој се повторува. Меѓутоа, сето тоа го одредуваме од низ за прашалници, врз основа на кои што добиваме јасна слика за пациентката за каков проблем станува збор. Дали станува збор само за стрес инконтиненција, дали тоа е поврзана со релаксационен синдром на вагината, значи дали има таа некаков проблем и во сексуалниот живот, кој што не го напоменавме до сега, е, нели, важен сегмент во животот на секоја жена. Значи, дали комбинација, дали има само изолиран проблем или комбинација од проблеми, па пристапот е комбиниран кај тие пациентки кои што имаат такви проблеми, комбинирани, да кажем, или мултипли. Така, не е агресивен, лесен, едноставен, така ги дава очекуваните резултати. Предходна подготовка потребна ли е кај пациентката и она што после завршување на третманот треба ли нешто и таа во домашни услови потоа да применува или пак... Она што е необходно минимум да се направи, тоа е, значи, гинеколошкиот преглед, да се пополнат тие прашалници врз основа на кои ги градуираме пациентките, се прават микробиолошки бриseви за, нели, да имаме релативно здрава вагина, се прави уринарни исследувања, се прават, значи да нема уринарна инфекција, и тоа е минимумот кој што треба да исполнат за еден третман. После третманот пациентката се враќа нормално во секојдневните активности, сексуалните односи се негде забранети 3 до 7 дена, во кој период може да има зголемена секреција од вагината. Сето тоа е како резултат на начинот на кој ласерот делува на организмот. Ќе се обидам да им објаснам на пациентите што значи тоа, да не мислат кој знае што е ласерот. Ласерот е, значи, користење на енергијата од генераторот, од апаратот, се со цел да се стимулира колагенот, значи делот, ткивото на вагината и на околните структури, негова продукција поголема, затоа што тој е одговорен за еластичноста и за статиката на карличното дно, значи за структурата, за градбата на малата карлица, од каде што потекнуваат сите овие проблеми. Не е нешто дека вбризгуваме, не знам, правиме, гориме, него едноставно го стимулираме организмот сам да создаде колагени влакна кои што ќе го ремоделираат обемот на вагината, ќе ја подкрепат уретрата за да, нели, се реши стрес инконтиненцијата, нема никакви страни тела, сутурни материјали и така натаму. Сето тоа е со цел, значи, самиот организам да се стимулира на некој начин да си го реши сам проблемот. Не знам како да го дефинирам, тоа најнародски. Да, убаво и едноставно објаснето, нели, за да биде разбирливо и за сите нас. Да ги вклучиме и гледачите. Добар ден, доколку веќе го имаме јавувањето на првиот гледач, ве слушаме, повелете со прашањето. Добар ден. Добар ден. Добар ден. Поздравувам во студијето посебно докторот и вас. Така, ви благодарам. Така, мислам, за нас посебна. Имам едно прашање. Каде, во кои клиники или каде, дали во внатрешноста или само во Скопје се вршат вакви ласерски интервенции? Мислам, а од каде ни се јавувате? Да. Од внатрешноста, ајде сега да не го потенцирам градот. Добро. Дали имате и во која клиника, и уште ме интересират дали тоа оди преку фондот или мора да се плаќа приватно, ако вака може да ни кажете. Добро. И уште едно прашање. До колку години, има ли некоја ограничена старосна граница до кога може да се изврши, да, например, обично за некои болести велат, ај, веќе ти си стара и нема потреба веќе тоа да се прави неколку години. Да. Не треба да го прифаќаме тоа како такво, точно знам, а да, знае никогаш некој и така да искоментира. Ви благодариме за јавувањето. Одлично прашање на пациентката, ова последново посебно. Последното, да. Ласерскиот третман нема ограничување во годините. Затоа што нема анестезија, нема додатни нус ефекти кои што би можеле да влијаат на општото здравје на пациентката. Тоа е едно од најголемите предности, да не кажам, на ласерот, што може да се употребува кај постари, кај помлади пациентки, може да се повторува третманот,
а нус ефектите се сосема минимални. Единствено, одреден број на пациентки, знаете, ласерскиот третман не е семотен. Има одреден број на пациентки кои што нема да изреагираат на тоа. Меѓутоа, процентот на успех од 70 до 80% е сличен на оперативниот третман. А овде останатите ризик фактори ги немаме. Нема анестезија. Да, бидејќи операција се претува... зема во предвид и другата здравствена состојба. Дали има некакви други проблеми кои нема да дозволат? Посебно да... пациентките во поодминати години, значи повозрастните пациентки, не велам старите. Так. Каде што имаат некаков проблем, посебно проблемот со вагиналната сувост или атрофија, тие симптоми се страшни за нив. Таму хормонска терапија може би не можеме да дадеме, меѓутоа со ласерскиот третман апсолутно можеме да се обидеме да помогнеме. Така, така, да. Затоа и таа примена на ласерот не само кај инконтиненцијата, туку и кај другите состојби за кои нели повторно и ќе поспорам. Еве да ви откриеме еден куриозитет, значи ласерскиот третман во решавањето на стрес и инконтиненцијата е откриен случајно. Започнато е со решавањето на вагиналниот релаксационни синдром или вагиналната слабост, како да ја кажам. Значи, пациентките кои што доаѓале за, да кажам, козметски третман, а не признавале предходно дека имаат проблем со стрес и инконтиненција, односно со испуштање на мокрача, после третманите му рекле на докторот, на колегата кој што го работел, знаете што, покрај ова што постигнавме успех, меѓутоа јас не ви кажав на почетокот, го решивме проблемот и со стрес и инконтиненцијата. Така да, сосема случајно е откриен ефектот на ласерот, на ласерскиот третман за решавање на стрес и инконтиненцијата и сега сите напори понатаму во развитокот на ласерот, во развитокот на софтверскиот програм на ласерските апарати оди во правец на подобрување на ефектите во решавањето на стрес и инконтиненцијата. Не замарувајте ги апсолутно ни решавањето на таа вагинална рејувенација или обновување на вагината, што е хит во светот, нели, како и сите козметски третмани. Водечки во моментот си италјаните имат 43 ласер центри. Италјаните знаете дека мораат све да имаат најдобро во смисол на нега и третман на жените, не само мода и парфеми. Так, така, да таму... полека, нели, доаѓа и кај нас и абсолютно се нуди како можности за овде кај нас во нашата земја. Добар ден и за следниот гледач. Кратко да ве чуеме и вас и вашето прашање. Повелете. Може ли да ме вклучите во емисијата? Да, вклучени сте веќе, ве слушаме. Повелете со прашањето. Ама, јас сум сега моментално... Така, вие сте сега на ред, ако можеме така да кажеме. Повелете, ве слушаме. Само ве молам, сакам да го прашам докторот. Осечам дека нисто вагинално имам спуштено доле како мало јајченце. Еднаш прашав една на докторка гинеколог, ми рече како да е тоа од матката. Али имам утисак дека тоа ми притиска да почесто мокрам. И се, што може тоа да биде? Имам чуено нешто, се ставале некои прстени, некои не знам што. Јас страхувам, а јас сум доста возрастна жена. Така, дали нешто доктор може да ми каже? Доволно е ова, така? Доволно. Да, ви благодариме. Мислам дека од прилика знам за што се работи. Мисли, да, така. На што мисли пациентката. Најверојатно се работи за пролапсовност на спуштање на матката или пак комбинирано спуштање на матката со негови кај тоа циста цела, односно лабавост на предниот вагинален ѕид каде што се спушта и бешиката. Така да и тоа е еден од сегментите кои што ги третира ласерот. Песарите, односно тие прстени кои што се ставаат, се еден од начините, меѓутоа тоа веќе е историја, да не кажам. Оперативни третмани има бројни за решавање на оваа состојба кај пациентката, значи дали тоа ќе биде лапароскопски, отворена хирургија, меѓутоа тоа сепак е хирургија. Понатаму, доколку е спуштен тој преден ѕид, има поставување на траки соодветни нормално кои што допринесуваат да се подобри и функцијата на мочниот меур, а во исто време да се направи фиксација на матката. Така да
има бројни начини на решавање на ова, но сепак, доколку се работи за повозрастна жена, сепак подобро е да пробаме да ја понудиме третман ластерски за да на некој начин и помогнеме да нормално си го живее животот, а доколку не успееме, секогаш оперативата е си останува решение, како едно последно решение. Да, како што спомена и гледачката, веќе направила некоја консултација, меѓутоа и второ и трето мислење никогаш не е на одмет, така да се дополнително направат сите потребни исследувања и вистинскиот начин на решавање да се одбере. Така е. На третманот, да. Доктор Бобан, секогаш велиме треба да го излечиме од природата она најдоброто, билките, чаевите кои што ни помагаат, нели, во дополнителниот третман покрај на лекарска, нели, терапија која што ни е пропишана. Вагиналните инфекции се едни од најчестите. Можеме да кажеме слободно дека и како најчеста причина за посета на гинеколог. Како тука чаевите, природата, билките можат да ни помогнат, што е она што можеме да го користиме. Во делот од кујната, еве ќе го видиме сега и кадарот, имаме камилица, жалфија, кантарион, ајдучка трева, само мал дел од она што можеме да го извлечеме како придобивка од природата. Добро, не само современите начини на лекување се број еден се уште во светот, не смееме да ја заборавиме природата и оно што го добиваме од незе. И многу пати, дури и ние самите, кога немаме решение, тогаш нели. Или самите пациенти тоа веќе го знаат. Познатни ефектот и на кантарионот, и на камилицата во решавање на тие вагинални инфекции, потоа вагинални рагади, на прскување на вагината, дали од преголема секреција, познатни ефектот значи на кантаринот во зацелување на тие работи. Камилицата не е ретко, кажуваме, да се прават вагинални промивки и кај инфекции, после породувањето, после некој локален хирушки третман. Значи, тоа е она кое што е докажано. Так. Тука нема дилема за тоа. И тоа нешто сакам да напоменам дека кај чаевите во последно време, туку одамна се знае ефектот и на одржувањето на хормонскиот баланс. Кантарионот, чајот од кантарион, понатаму во регулацијата на одредени менструални болки, стомачните болки, веќе болките во желудник да не ги споменуваме. Сето тоа е значи она кое што ни е на располагање за да можеме конзервативно или најбезболно да решиме некој проблем кај пациентот. Така. И да ги пиеме чаевите, но и да ги користиме како облоги, тинктури или она промивање што велите. Речи си да нема жена која што не го применила тоа или не знае дека треба да го. Во било кој облик е добро дојдено. Така. Нема да биде одмет, нема да наштети, туку само може дополнително и да помогне. Ајде уште по едно кратко прашање од госпоѓа Билјана и Милена, за да доктор Бобан ви одговори. Да ве слушнеме и вас, бидејќи полека-полека привршуваме и со ова денешно издание од отворената програма. Повелете. Јас би се надоврзала на прашањето на гледачката. За нас, постара популација, конкретно ја имам преку 70 години. Од ваше искуство да ми кажете што ме очекува или што нас не очекува, затоа што нас гениталиите на кого порано подоцна престанале да функционираат, како се бориме со внатрешното намалување на функција на другите жлезди или органи, како да се изразам, али што да очекувам јас конкретно, па и другите на мои години. Што да очекувате? Здравиот начин на живот нормално ќе ви помогне сите менопаузални симптоми кои што се уваат во тој период да се намалат. Не може да ги избегнеме, да ги исчезнат. Тоа е составен дел од животот. Значи, најчести проблеми што може во подоцнежни периоди да се јават, тоа е нели, вагиналната атрофија или суво со тие симптоми на пецкање, чешање, болки и така натаму, кое што е резултат на нели, намаленото, односно на нелачењето на естрогенот од страна на јајниците. Сето тоа ја менува структурата на вагиналната слузница и допринесува да се јават за жал тие симптоми. Со процесот нели на старење се менува и структурата на ткивата. Појавувањето на
десцензус, односно спуштање на матката, на предниот, задниот зид на вагината. Сето тоа оди во прилог на менување на структурата на вагиналното ткиво. Со тек на време се губи еластицитетот и под дејство на земјината тежа. Тука има и низа други фактори. Во младоста, тешки породувања, бројни породувања кај мултипари. Сето тоа допринесува да се јават тие работи. Меѓутоа, би реков, навремено јавување на преглед, лоцирање на проблемот, секогаш има решение. Не сте оставени сами на себе. Така, и жената по периодот на менопауза не треба да заборава дека не треба да посетува гинеколог. Не завршува тука, така? Не. Животот на жената и воопшто на секој човек, нели, трае се до некој момент додека не го напуштиме овој свет. И се до тогаш треба да се однесуваме во согласност со потребите на нашиот организам, состојбата на нашиот организам, како ние се чувствуваме. И секогаш треба да тежнееме кон тоа животот да си го направиме. Не може као пред 50 години, меѓутоа да го прилагодиме на состојбата во која што сме сега. И добро и убаво да го живееме. Да, госпоѓа Марина, квалитетно. Дали вие имате уште едно прашање? Да, јас имам уште едно прашање за докторот. Како по возрастни особи, на колку време треба да одиме на гинеколошки преглед, вклучувајќи и ПАП тест? Па јас не би ги делал жените на повозрастни, на помлади и на тинеджери. ПАП тестот е нешто што ни е на располагање за рана диагностика, рано детектирање на преканцерогените лезии и, не дај Боже, канцерогените на грлото на матката. Тоа е специфичен тест кој што нели, ни дава можност да селектираме кај кои пациентки треба да се насочиме во барањето на некаков проблем на грлото на матката. Со самото стапување на сексуални односи, се морам не само да зборувам за пациентките во поодминати години, меѓутоа ПАП тестот е пожелен и кај адолесцентките кои што веќе стапиле во сексуален контакт. После 6 месеци од постапување на првиот сексуален контакт е добро да се посети гинеколог и еднаш годишно е сосема доволно доколку ПАП тестот е во ред. Еднаш годишно е сосема доволна посета на гинеколог за ПАП тест за навреме да се открие било каква проблема на грлото на матката се до крајот на животот. Значи тука нема некоја дистинкција дали се млади пациентките, дали се повозрастни пациентките. Колку и кога треба тоа да го прават? Така, затоа што границата на откривање на овие преканцерогени лезии или канцерогени повторно е спуштена и е по 30 години. Меѓутоа, имаме начин како да го откриеме тоа. Знаете, не може да направите папи биопсија на мозок или на белодробје. Меѓутоа, овде го имате како начин, како метод на време да го откријате и 100% е излекувањето доколку се открива раните фази. Така. На самиот крај, само во два збора, позитивните ефекти од примената на ласерот во гинекологијата, посебно кај сите овие состојби кои што ги споменавме, а за кои може би многу малку зборуваме. Позитивните состојби нас не ги кажуваат самите пациентки кои кои веќе сме направиле таков третман. Знаете, тоа е многу индивидуално. Ние доаѓаме до дијагнозата откажувањето на пациентките, нормално и со клинички следувања. Меѓутоа, ефектот кога ќе дојде кај вас пациентката ќе ви каже веќе кога кивам, кашлам, се смеам, нема истекување, тоа е оној позитивен фидбек од пациентките. Така, да. Ви благодарам што ни бевте денеска во отворената програма. Благодарам на поканата. Така.